Премиерот Никола Груевски вчера во Виена се сретна со председателот на Европската банка за обнова и развој Сума Чакрабарти. Тема на средбата беа поголем број на тековни проекти, но и за можностите за соработка за идни проекти кои се од интерес за земјата и за регионот. Акцент беше ставен на динамиката на реализацијата на тековните проекти поврзани со патната и железничката инфраструктура, вредни 305 милиони евра. Тоа беше добра можност и да се заблагодарам за неодамна одобреното финансирање за 5 крупни проекти во Македонија во износ од 305 милиони евра. Едното е железницата кон Бугарија, втората фаза на градбата на железницата, а второто е 4 патишта, од кои 2 се реконструкција и проширување, тоа е Штип Кочани и Градско Прилеп, а вторите 2 се нови, што треба да се градат, Струга Требениште и Охрид Пештани. Но истовремено разговаравме и за идни проекти, кои што би требало заеднички да ги реализираме. Овие кои што ги напоменав, дел од нив ќе започнат во 2015, кон средината на 2015 веќе да се градат. Тоа се овие реконструкциите, Штип Кочани и Градско Прилеп, додека другите 2 градбите на нови, некаде крајот на 15 или во 16 година треба почне градба на овие патишта, во меѓувреме ќе течат подготовките. Исто така разговаравме и за следниот проект за кој што разговараме со нив, а тоа е мрежа на гасовод низ Македонија, значи гасоводни цевки помеѓу различните градови во Македонија. За овој проект имаме подолг период разговори и веќе сме во очекување да видиме дали ќе ги издоговориме сите детали во наредните месец дена. Ние паралелно имаме контакти и со други можни потржувачи на овој проект. Така што отприлика за месец до 2 очекувам да добиеме одговор во правец дали ќе одиме со тој проект преку ЕБРД или ќе одиме преку некои други институции кои што би можеле да го подржат. Председателот на ЕБОР Чакрабарти изрази задоволство од досегашната соработка и ја истакна подготвеноста за дополнителна поддршка на проекти кои се од интерес за Република Македонија. Соработката со Македонија е едно од најпозитивните партнерства на ЕБОР. Оваа година е рекордна според нивото на инвестиции на ЕБОР во Македонија, кои се во вредност од 240 милиони евра, и тоа инвестиции во 2 големи проекти во областа на градба на патишта и градба на железницата од коридорот 8, на кој што сум горд бидејќи се работи за значаен проект за меѓуграничната и регионалната соработка со кој што Македонија покажува лидерство. И за во иднина имаме многу добри проекти за соработка не само во инфраструктурата, туку и во областа на енергетиката, поточно во делот на гасификацијата, изјави Чакрабарти посредбата со премиерот Никола Груевски. Националните приватни телевизии Алфа, Телма, Сител, Канал 5 и Алсатем ке се залагаат за своите права на пазарот преку заедничка асоциација во рамките на Стопанската комора на Македонија. За председател на ММА е избран Иван Мирчевски, генералниот директор на Канал 5, а за заменик Атанас Кировски, главен и одговорен уредник на Телма. Правилникот за работа на асоциацијата што досега функционираше како групација, според најавите ќе биде готов за 15 дена. Прва средба на раководството ќе биде со министерот за информатичко општество и администрација Иво Ивановски за измена на медиумските закони. Ке бараме од ресорното министерство и од другите министерства, кога ќе имаат потреба да преговараат со представниците на медиумите, тоа да го прават со нас, рече Мирчевски. Според Кировски пак, новинарството и новинарската професија си имаат своји поинакви проблеми од проблемите со кои што се соочуваат телевизиите, како што е маркетингот, нелојалната конкуренција на пазарот со зрачење реклами од странските простори. Неверството била причината поради која професионалниот војник Драганчо Манаилов посегнал по животот на мајката и таткото на неговата сопруга. Покрај родителите на сопругата, со која бил во процедура на развод, убиен е и чичкото на момчето, за кое се сомневал дека е во врска со неговата сопруга. Тој досега во 3 наврати бил пријавуван за насилство врз сопругата и врз момчето, за кое што се сомневал дека е љубовник на неговата сопруга. Според непотврдени информации, тој е пронајден обесен во Бачило близу Узлетово. Драганчо и сопругата имале 2 деца. Уште еден емигрант го загуби животот синоќа на пругата кај надвозникот пред Демир Капија, соопшти Савара Велес. На местото на несреќата направен е увид, а е констатирано дека усмртеното лице е од Сирија, маж на возраст од 25 години. Од почетокот на ноември ова е 6-та несреќа во кој животот го загубија 7 на возрастни мигранти и едно бебе. Пругата долж коридорот 10 е главната патека по која од Грција преку Македонија емигрантите имаат желба да стигнат до западноевропските земји.
По одлуката на судот во Фергусон да не се покрене обвинение против полицаецот што уби тинејџер во август годинава, низ градот повторно избувнаа масовни нереди. Поради одлуката на големата порота на Американската сојузна држава Мисури, на улиците на Фергусон избувнаа протести и насилни судири меѓу граѓаните и полицијата, при што досега полицијата уапсила 30 на демонстранти. При објавувањето на одлуката, државниот обвинител изјавил дека сите докази се детално испитани и оти некои од изјавите на сведоците се спротивни на доказите. За време на протестите уништени се неколку продавници, а запалени се неколку возила. Според локалните медиуми, запалени се 12 локали. Полицијата на нередите одговори со солзевец и шок бомби. На светската мапа што ги прикажува државите во кои е највисок ризикот од тероризам, Босна и Херцеговина се најде на неславната 86-та позиција, најлошото место во споредба со државите од опкружувањето, пишуваат босанските медиуми. Во извештајот на Австралискиот институт за економија и мир што го пренесува порталот Business Insider, Хрватска е на 105-то место, Србија на 89-то, а Црна Гора на 87-та позиција. Пошироко гледано, Словенија е на 124-то место, Албанија на 107-то, а Косово се наоѓа на 54-то место од вкупно 162 земји кои се најдоа во извештајот.